Јас сум Соња Иванова, која што повеќе од половина од животот се бави со книгите, со читање, со препораки, со продажба, со пишување и сѐ што е поврзано со книгата. Тоа не ми е примарна професија, меѓутоа јас цел живот ја сакав книгата и решив дека кога ќе пораснам, кога бев мала, дека ќе работам само со книги. Зошто? Затоа што многу сакав да читам книги. Почнав да читам многу рано, во раната детска возраст. За тоа беше најмногу крив мојот брат, кој што бе повозрасен од мене и кој што постојано носеше книги дома. Работа на улица е многу тешка, но јас предпочитам повеќе да работам на улица, затоа што така многу полесно доаѓам во контакт со сите профили на луѓе во нашата држава. Работата со книги е специфична, бидејќи доаѓаш во контакт со многу луѓе. Затоа треба да имаш многу трпение. За одредени луѓе треба да имаш многу знаење, а знаењето ќе го стекнеш само со читањето. Јас ги познавам буквално сите книги. Тоа што сум дошла во додир со сите наслови што се издадени на територија на Југославија. Сите поминале низ мојата книжарница. Тоа што луѓето ги привлекува во мојата книжарница е изборот на моите книги. А изборот го правам јас затоа што ги познавам. Втора работа е што луѓето се фасцинираат од магијата, од боите, од буквите, од тоа како се поставени, од разговорот. Тоа е работа која што не можат да ја разберат сите луѓе, ја разбираат само луѓето што ја читаат. Тие многу добро ја знаат тежината на оваа работа и тежината на стварањето на книгите. Затоа книгата не треба да го има последното место, како што кај нас го има, него треба да го има првото место. Читањето е најдобрата работа и најевтината работа на овој свет, каде што имаш сѐ што ќе посакаш. Читај ги книгите, сѐ ќе ти стане јасно.